Охрид распродаден за велигденските празници. Огромен број странски и домашни туристи првомајските и велигденските празници ќе ги минат во Охрид. Годинава двата празници се поклопуваат во еден ист продолжен викенд. Хотелите на Ривиерата веќе се резервирани со туристи од земјава и светот. За разлика од претходните години, кога доаѓаат туристи од нашето опкружение, поголем дел, оваа година евидентно е зголемен бројот на најавени туристи од подалечните дестинации, како на пример Израел, Италија, доста има интерес од Јапонија. И овој викенд туристи од цел свет во градот под Самуиловата тврдина. Покрај гостите од земјава и регионот престојуваат многу групи од Турција, Полска, Романија и Кина. Ik ben de eerste dag ben ik hier. En ik blijf hier maar vier dagen en dan ga ik weer terug naar Nederland. Het is beautiful. Çok güzel. Her şey çok güzel. Mükemmel. Üç gündür buradayız. Çok rahatız. Three days. Evet, evet. Ohrid çok güzel. Çok güzel. Çok beğendik. Ama İngiliz yok. İngilizce falan bilmiyoruz. Rehberimiz yok. Yes. Ben çok beğendim. Çok sakin, sahil kenti gibi. Силните промоции и субвенциите на авиопревозниците и туроператорите придонесоа да расте бројот на туристи. Покрај хотелските капацитети, за првомајските и велигденските празници, голем број туристи ќе има и во приватното сместување.